За три месеци на барање на Хелсиншкиот комитет за човекови права покренати се 25 постапки за вонреден инспекциски надзор во конфекции од источниот регион. Истражувањата на терен од страна на хелсиншки и неколку невладини организации покажале бројни прекршувања на работничките права во повеќе области, од кои најбројни се три. Повреда на правото на користење на годишен одмор, имено наместо 12 работни дена да бидат искористени како прв дел од годишниот одмор, во дел од конфекциите веќе знаеме дека ќе користат од 4 до 5 дена, од 4 до 5 работни дена. Друго е неисплатените додатоци на плата, односно како најчесто прековремената работа воопшто или не е евидентирана воопшто и несоодветно платена или воопшто неплатена. И како трето е незаконско прекинување на работниот однос. Поради ова, правните тимови на Хелсиншки поднеле 25 барања за вонреден инспекциски надзор, пет жалби и спровеле 223 правни советувања. Во два случаја инспекторите констатирале прекршување на работничките права. Во седум од поднесените барања не се констатирани прекршувања, а за 16 постапки сѐ уште се чека одговор. Ова е епилогот од тримесечниот мониторинг на 72 конфекции во седум општини во регионот во кои работат 3412 работници. Контролирани се конфекции во Штип, Пробиштип, Кочани, Пехчево, Делчево, Македонска Каменица и Крива Паланка.